Полициските специјалци не правеле селекција кого тепаат на трибините во спортската сала Јасмин во Кавадарци. Од снимките е очигледно дека полицајците удираат во сите присутни на една од трибините. Ова се фотографии на неколкумина повредени кои завршиле хоспитализирани со скршеници на глава, на екстремитети и со повреди предизвикани од силните удари на пендреците. Овие момчиња, заедно со уште неколку граѓани кои настрадале во инцидентот, подготвуваат пријави против специјалците на МВР за брутално однесување. Од гостинската навивачка група од Скопје, City Park Boys, за Алфа тврдат дека провокациите стигнале од домашните навивачи, но полицијата, наместо да ги смири тензиите, ги разгорила. Почнала без причина да тепа по скопските навивачи. Кога се случи инцидентот, во смисла да самата полиција го предизвика, понатаму, откако посебно кога се сруши делот од трибината, не прекинаа, односно не обезбедија простор за навивачката група безбедно да се симни, да го напушти теренот, него напротив, продолжија со малтретирање и со притисоци. Имаше многу млади деца, можам да кажам, повредени, на кои што да не случајно самите навивачи не се меѓусебно организираа од страна на домаќинот, домашната навијачка екипа, полицијата и нивните единици за брза помош, големо прашање е што ќе се случеше понатаму. Во МВР пак објаснуваат дека токму навивачите на Работнички провоцирале и затоа полицијата интервенирала. Привела десетина, но сѐ уште не им поднеле пријави. Никој не зборува за жестината на полициското воспоставување ред и мир во салата. Нема најава дека против некој полицаец ќе се отвори истрага за употреба на прекумерна сила. Ударите на специјалците продолжиле и откако трибината не можела да издржи и се преполовила и паднала. Среќа е што во стампедото нема жртви. Од домашните навивачи ниту еден не е приведен, иако скопјани тврдат дека тие фрлале предмети кон теренот и кон трибините. Грешката е направена уште на самиот почеток, затоа што противниците седнале на иста трибина, оградени само со еден ред полицајци. И за ваквиот пропуст во организацијата нема кој да одговара.